на лични Facebook профили на дел од учесниците на протестот што се одржа пред владата, најавен како протест против 5G, коронавирусот, задолжително вакцинирање и така натаму, се шират загрижувачки повици во кои населението се охрабрува да не се тестира за COVID-19, затоа што, наводно, пандемијата е лага, а податоците се користат да се земат ДНК податоци за вашата крвна група и потребни органи. Воопшто не е точно тврдењето дека со тестирањето се земаат ДНК податоци заради наводна потреба од органи. Во оваа објава на Facebook не се објаснува што точно се прави со наводните органи и зошто некому би му бил потребен корона тест за да одреди крвна група. Апелот за одбивање корона тестови е особено штетен и контрапродуктивен, затоа што недијагностицираните носители на вирусот, особено ако се асимптоматски, може да живеат со вирусот, да го пренесуваат на други, да одбиваат да се тестираат и никаде во здравствениот систем да не фигурираат како потврдени лица со коронавирус.